И по два дена од како ја поднесоа иницијативата, опозиционерите повторно бараат поддршка од колегите пратеници за формирањето на анкетната комисија која според ВМРО-ДПМН е треба да даде одговор на низа прашања за работењето на СЈО. Барам поддршка од сите пратенички групи за разгледување на овој материјал и формирање на таа анкетна комисија пред се од причина што во изминатите извештаи кои што специјалното јавно обвинителство ги испраќаше до собранието, во финансискиот дел на извештајот не може точно да се види колкави средства се одлевани за плати на вработените, за авторски договори и слично. Од СДСМ повторуваат, ова е уште еден обид за саботажа на предметите во кои се осумничени и обвинети функционери на ВМРО-ДПМН. Поред власта, обидот на ВМРО-ДПМН не е комисијата да одговори како се потрошиле 15 милиони евра на граѓаните во СЈО, кои се резултатите од нивното работење, но и како се вработувало во обвинителството на Рузвелтова, туку да се спасат од криминалите. Очаен е обидот, кажав неколку пати, нема да успеат со ништо да си ги спасат криминалците од одговорност. Нашиот став е јасен дека одговорност мора да има за секој кој што во постапка ќе се утврди дека ги прекршил законите. Истото важи и за ВМРО-ДПМН. Во однос на анкетната комисија, кажавме, го знаете нашиот став, и сметам дека навистина време е ВМРО-ДПМН да се огради конечно од намерата да се ги амнестира криминалците. Во предлогот на опозицијата предвидено е комисијата да се состои од 10 члена и председател, а според планот на ВМРО-ДПМН, тој како и неговиот заменик би требало да бидат од нивната пратеничка група. Опозицијската ВМРО-ДПМН е вчера обелодени повеќе од 20 имиња на блиски роднини на власта, но и на самите обвинители, кои беа дел од тимот на Катица Јанева, а биле вработени во СЈО. Меѓу споменатите имиња се најдоа керката на обвинителката Елизабета Јосифовска, првите братучеди на обвинителот Гаврил Бубевски, првата братучетка на обвинителката Ленча Ристовска, внукот, но и уште неколку блиски пријатели на екс-шефицата на СЈО Катица Јанева, како и блиски роднини и пријатели на членови на СДСМ. И во меѓувреме, додека власти и опозицијата се надмудруваат околу анкетната комисија за работењето на СЈО, во фиоките на преговарачките тимови и натаму останува заглавен предлог законот за јавно обвинителство со кој треба да се реши и судбината на СЈО. До сега во изминативе неколку дена одржани се неколку неформални средби, но партиите натаму остануваат на своите позиции и не одстапуваат од црвените линии. А веќе за в сабота се најавува и нова рунда на преговори на работните групи.